Зеленилото го одредува квалитетот на живеење во урбаните средини. Токму затоа, ние како општина, во соработка со градот Скопје и сите засегнати институции, секогаш се трудиме да го зголемиме капацитетот, односно површините каде што ќе има повеќе нови зелени насади и површини и воедно да се грижиме да ги заштитиме постоечките. Во оваа насока, во претходниот период, нашите служби работеа на ослободување на корените на дрвјата. Со задоволство можам да кажам дека успеавме да опфатиме најмногу дрвја на територија на општина Центар и досега работевме на улиците Живко Чинго, Михаил Цоков, Аминта Трети, Мирослав Крлежа, Наум Наумовски Борче, Орце Николов и Коле Неделковски. Со оваа акција ги ослободуваме корените на вкупно 56 дрвја. На овој начин создаваме услови за да продолжат да се развиваат и да ја раззеленуваат нашата општина. Грижата за зеленилото останува наш приоритет и оваа активност ќе ја продолжиме и во наредниот период заедно во соработка со градот Скопје. Тука сме на ова место, бидејќи има еден класичен пример што значи заробено дрво, кое што може и попосле да го видите, за да видите какви се последици трпи дрвото, односно кои се негативни влијанија има со тоа што не било ослободено на време, односно било лошо третирано.